Поранешниот американски председател Доналд Трамп во поднесокот до судот изјави дека ќе се изјасни за невин по обвиненијата во изменетото обвинение кое го товари дека се обидел да ја поништи неговата загуба на изборите во 2020 година. Од Джозеф Бајден. Трамп, републиканскиот председателски кандидат, се откаже од правото да се појави на суд и наместо тоа ги овласти своите адвокати да се изјаснат во негово име во новиот случај против него поврзан со наводното мешање во председателските избори во 2020 година. Изменетиот обвинителен акт, поднесен минатата недела од специјалниот советник Джек Смит, ги вклучува истите 4 обвиненија кои обвинителите ги покренаа против Трамп минатата година. Тој се товари за обид за измама на Соединетите Американски држави, попречување на потврдувањето на резултатите на изборите во Конгресот и лишување на гласачите од нивното право на фер глас. Трамп верува дека имал целосно право да се меша во резултатите од изборите во 2020 година. Новото обвинение опфаќа одредени обвиненија, откако Врховниот суд во Вашингтон пресуди дека Трамп има широк имунитет од кривично гонење за службените действија што ги преземал додека бил председател, пренесува Тајм.